Не, луѓето имаме исти, еднакви права како со здравите лица што се надот од тука. Ние луѓето. Ние луѓето. Ние луѓето. Да, ние луѓето. Ќе има слики, ќе има фотографии, ќе има изложба, ќе свири Дино на тапан. И сега, бидејќи сум тука, еве сега што видовте, малку се раструпавме, се разлубавме и убаво ми е со нив кога глумам, кога имам настап со нив, кога се дружам со нив. Еве, мајка ми знае дека знам да свирам и да глумам. Сведок е она дека знам да глумам и нонстоп ме носи на проби. И стално прв доаѓам. Театар Пи како цело работи на повеќе полиња во уметноста, со тоа што на крајот се инклузираат сите тие во краен продукт, театарска представа. Сега на 4 ноември предстои изложба на фотографии кои што се изработени изминатава година од лица со типичен и со атипичен развој, кои што фотографии ќе бидат искористени како вид на инсталација низ простор, значи нема да се само како фотографија, него ќе има и апликација врз нив и така натаму. Исто и на 4 ноември ќе има концерт кој што е резултат од музичките работилници со доста музички едукатори во проектот, кои што исто така работеа со лицата со попреченост во Порака, Републички центар за лица со попреченост, и со ученици од оваа населба тука Ѓорче Петров. Символ на врапчињата, има слобода да летат низ небото. Ги земаме некои од основните приказни што се во оние врапчињата. Тоа се едни врапци кои што живеат во едно општество нивно си и преку многу символики низ приказните кои што се внатре, го отсликуваат човечкото добро, човечкото лошо, човечките проблеми, човечкиот хумор, така да ни се како некаков прототип за да се пронајдеме преку, и да имаме алиби да кажеме многу работи преку врапчињата за луѓето. Се забавуваме, се смееме, си кажуваме разноразни прикаски, се раскажуваме, си правиме муабет, се разговараме. И убаво ни е овде. Не викам не, ама кога мене овде ми е многу убаво него на друго место, со нив кога работам. И они кога работат со мене. Кријат многу таленти во нив кои што немале начин како да ги покажат, немале средство како да го изразат тоа. И постепено се создава една заедничка приказна и веќе за толку време веќе ја нема таа разлика, мислам, сите сме еднакво, сите сме заедно, сите работиме на една иста тема, со тоа што работиме, нели, авторски театар, преку кој изразуваме некои лични приказни кои што потоа ги трансформираме во, нели, во непатетични, небанални животни битови приказни.